Драги мои, добро вечер и добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за сите вас да станете добитник на нашата седумка, која што вечерва изнесува над 34 милиони 800 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 565 илјади евра. Ви посакувам среќа уште на самиот почеток, но пред официјално да започне самото извлекување, да ги поздравам трите прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето студио. Добро вечер за вас. Господја Елена Стојмановска Тортевска е вечерва во улога на претседател. Елена, дали е направена она потребна проверка и дали би можеле да започнеме? Така, во име на комисијата ве поздравам, почитувани наши, се е подготвено и може да започне и ова наше излекување. Така, ви благодарам многу. Започнуваме со најновото лото извлекување. Доколку сте ја предизвикале вашата среќа, бидете внимателни. Одиме со џингл. И можеме на самиот почеток да се информираме сите заедно за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното 46-то коло по ред е 3 милиони 478 илјади 20 денари. Има одиграно 115 934 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 739 илјади 10 денари и фондот за седумка, како што кажав и на самата најава, над 34 милиони 800 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви, што ќе ни донесат истите. Се надеваме на седумка, се надеваме на најдоброто, а како што се информиравме пред малку, нашата седумка вечерва изнесува над 34 милиони 800 илјади денари. Веќе го имаме и првиот извлечен број, тоа е бројот 22. Заокружете го бројот 22. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 17. Го извлековме бројот 17. 22 и 17. Продолжуваме со извлекувањето на третиот вечерашен лото број. Следниот извлечен број е бројот 11. Заокружете го бројот 11. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка вечерва изнесува над 565 илјади евра. Оваа сума може многу нешта да промени во вашиот живот. На ред е следниот број, тоа е бројот 23. Го извлековме бројот 23. Доколку следите статистика, сигурно знаете дека бројот 23 е често извлекуван број во Лото 7. И веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка. Да видиме каква промена ќе направи следниот извлечен број во однос на добивките. Следниот број е бројот 37. Го извлековме бројот 37. Овој број ни носи неколку петки, сега за сега, и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на шестиот број. Следниот извлечен број е бројот 24. Го извлековме бројот 24. Доста добивки со пет и четири погодоци. Се уште немаме шеска. Тоа значи дека ја пропуштаме шансата за седумка, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Заокружете го бројот 16. Последниот извлечен број е бројот 16 и овој број ни носи една шеска вредна над 400 илјади денари и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 22, 17, 11, 23, 37, 24 и бројот 16. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 11, 16, 17, 22, 23, 24 и бројот 37. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва, една шестка, вредна 469 214 денари. Со пет погодоци имаме 74 добивки со вредност од 5435 денари и со четири погодоци имаме 1328 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 35 милиони 360 илјади денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Една шестка, многу петки и многу четворки. Седумката останува да ја чекаме во некоја следна прилика. На сите оние кои што не се најдоа на нашата среќна добитничка листа, ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Потребно е да се верува во среќата, потребно е да се биде во игра постојано, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Драги мои, неодамна Државна лотарија го пласираше најновиот Инстант Лос, кој веќе ги освои сите љубители на игрите на среќа, но и оние кои што веруваат во астрологијата. Станува збор за Инстант Лозот Хороскоп. Во продолжение, пред да започне нашата втора игра, Џокер, ќе ве прошетаме малку низ улиците во Штип, за да слушнеме колку штипќани веруваат во игрите на среќа и што велат за овој најнов Инстант Лос на Државна лотарија. Хороскоп. Хороскоп е новиот инстант хит лос на Државна лотарија. Нуди пет премии по 500.000 денари, 10 добивки по 100.000, 15 по 50.000 и други парични добивки. Кој хороскопски знак сте? Риба. Риба. Овен. Вага. Дали би ја пробале среќата со новиот инстант лос на Државна лотарија Хороскоп? Да, секој. Сигурно, може. Како не, да. Ќе си ја пробам среќата. Секако. Дали гребете инстант лози? Гребаме, ете, имам и добитна, илјадарка ми се погоди, се одам да заменам. Гледам. Да, гребам. Гребам у денот по два пати гребам, една, две. Од време на време. А кој е вашиот омилен инстант лоз за гребење? Титаниум, Хороскоп, кој? Највеќе ми Стано. Како? Стан во Скопје. Тој? Да. И Риба. Тие се ми најомилени гребки. Мислам дека Титаниум, да. Титаниум. Овој сега ќе ми биде. Државна лотарија е сѐ подарежлива, а инстант лозот Хороскоп ја слуша вашата интуиција. Малку гребнете и среќата ќе ве дочека со раширени раце. Поздрав до штипјани. Им благодарам за тоа што се верни играчи на игрите на среќа на Државна лотарија, па да се надеваме дека следната голема добивка ќе биде токму во Штип. А уште еднаш сакам само да ве потсетам дека Инстант Лозот Хороскоп ви дава шанса да освоите пет премии од по 500.000 денари, 10 добивки од по 100.000 денари, 15 добивки од по 50.000 денари и многу други помали парични добивки. Па пронајдете го својот среќен Инстант Лоз во сите продажни места на Државна лотарија. Ете, се надевам дека Хороскоп ќе носи многу среќа. А сите вие кои што сте се вклучиле во нашата втора игра Џокер, бидете внимателни, затоа што веднаш после краткиот џингл започнуваме со извлекувањето на Џокерот. Сѐ е подготвено и за втората игра Џокер. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 491.520 денари. Фондот на добивки е 245.760 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1 700 000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат токму во овој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш, тоа добро го знаете, доколку ги следите извлекувањата на Лото 7. Играме за одлична Џокер премија. Знаете дека и премијата на Џокерот се зголемува од коло во коло, исто како и нашата седумка. Извлекувањето заврши, ова се броевите на Џокерот. За почеток запишете го бројот 3. Па потоа запишете 0. Запишете го бројот 1. Четвртиот број на Џокерот е бројот 1. Запишете го бројот 1 повторно. И како за крај, повторно запишете 1. Интересна Џокер комбинација. 301111. 301111. Да видиме што ни донесе оваа Џокер комбинација. Неофицијалниот извештај покажува што Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 10.740 денари. Со три погодоци имаме 28 добивки со вредност од 1151 денар. Со два погодока имаме 306 добивки со вредност од 105 денари и со еден погодок имаме 2822 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 1 750 000 денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. На самиот крај уште едно потсетување за извлечените броеви во рамки на вечерашното лото извлекување, а доколку нешто пропуштивте, за истите можете да се информирате на социјалните мрежи на Државна лотарија, како и на нашата веб страна loto.mk. Се гледаме ние идниот пат во исто време на Канал 5 телевизија. Верувајте во среќата, предизвикајте ја среќата, затоа што само на таков начин можете да станете добитник на некоја од нашите премии. И не заборавајте, играјте одговорно. Довидување.